What's the best way to get the body you've always dreamed of? Do you walk, do you run, or do you ride the wave? Hi, I'm Jennifer Nicole Lee, and now there's the Bun and Thigh Wave, the miracle machine that will transform your body and your life. Тајната е во тоа што Bun and Thigh Wave ги имитира движењата на сурфање, а не мора ни да се наводените. Штом ќе застанете на педалите, ги активирате централните мускули, а како што телото се префрла од едната на другата страна со уникатно брановидно движење, ги активирате задникот, колковите, бутовите, централниот и горниот дел од телото. Масните наслаги едноставно се топат, ќе ги затегнете стомачните мускули, ќе ги обликувате бутовите и буквално ќе го подигнете задникот за само неколку недели, а не месеци. Bun and Thigh Wave е забавен, лесен за употреба и ви одзема само неколку минути дневно. Нашите проучувања покажаа дека со Bun and Thigh Wave се согоруваат до 33% повеќе калории отколку на подвижна лента. Со Bun and Thigh Wave добивате и мултифункционален компјутер кој ќе го следи вашиот напредок. Замислете како слабеете додека гледате телевизија и за разлика од другите справи од кои ве болат зглобовите, уникатното брановидно движење ви овозможува вежбање без никакво болно оптоварување. Не трошете илјадици денари на сите овие справи за вежбање. Со Bun and Thigh Wave ги третирате истите мускули. Сега со оваа понуда тој ќе биде ваш за само 5990 денари. Дополнително ние ќе ви ја подариме и диетата на Дженифер со вршени облини за 2 недели, направена за да ослабите за само 2 недели. On the Bun and Thigh Wave system, I've lost 23 pounds and 9 inches and I feel amazing. I've lost nearly 18 pounds and 10 inches on the Bun and Thigh Wave system, and I love it. Now you can say so long to your sarong and hello to your new bikini body, all thanks to the Bun and Thigh Wave system. So call now, order the Bun and Thigh Wave system today. Не чекајте, нарачете веднаш на topshop.com.mk. Побрзајте, количините се ограничени.